26 возачиво зелебрзо на подрачјето на СВР Штип, 127 на територија на цела држава. Именово текот на вчерашниот ден полициските службеници спрувале уште една во низата акцијски контроли за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. Од 26 прекршока 17 биле надвор од населено место, а 9 во населено место. На територија на цела држава пак од санкционираните 127 возачи 64 ја пречекориле брзината во населено место, а 67 надвор од населено место. Од нив 13 возачи управувале возило со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното. Освен брзо возење, СВР Штип забележале и 19 други видови прекршоци. 9 лица управувале возило без возачка дозвола. Едно возило во сообраќајот не било регистрирано, а 4 лица возеле технички неисправни возила. И едно лице управувало возило под дејство на алкохол. 2 лица не користеле сигурносен појас, а 2 користеле мобилен телефон при возењето. Најавено е засилените акцијски контроли да продолжат и во наредните денови, со апел до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.